Здраво! Сега Лили ќе прави еден многу интересен брз колач со мармелад. За тоа ќе ми бидат потребни две јајца, една поголема шолја шеќер, една поголема шолја исто толкава млеко, една лажица голема супена какао, чаша и пол поголема брашно, тоа од оваа мерев, таа е од 200 мл, 6 лажици мармелад, а потоа ќе ја прелеам целата торта откако ќе ја испечам со 100 грама чоколадо. Се пече во тава број 28, округла. Сега почнувам со подготовка. Прв пат го истурам шеќерот врз јајцата и матам додека да се растопи и да биде густа смеса. Месата е изматена. Доволно е. Сега го додавам млекото. Додавам 6 лажици полни супени масло. Значи 6 лажици масло. Така. Промешувам кратко на најмала брзина. Го додавам и мармеладот. 6 лажици, значи мармелад имам тука. Потоа смесата ќе си се изедначи убаво. Пропуштив само да кажам, за малку ќе заборавев, но во подготовка нема да заборавам, затоа што знам дека без пециво торта не може да излезе, барем не ваква. Во оваа торта исто така оди една лажица пециво, една лажица сода бикарбона. Јас ќе заменам тоа со едно цело пециво и ќе додадам плюс од цимет. Сега го додавам брашното. Додавам и пециво. Додавам и цимет. Не претерувам многу, не сакам премногу да ми мириса, иако тој е здрав. За конзумирање додавам и малку какао. За да ми биде тортата кафеава. Субава чоколадна боја, бидејќи ќе ја прелеам и со чоколада растопена. А предходно ќе ја попрскам исто така со растопено чоколадо и малку вода и шеќер. Ова мора прво да се промеша за да не се крева прав. Откако ја соединив смесата, сега истрам во подмачкана тава и ќе ја печам на умерена температура. 30 минути на 180 степени. А ревната ја загрејав на 200 степени. Ова е најбрз десерт што можете да си го дозволите, затоа што за половина час и повеќе нешто, додека трае подготовка и припрема, значи имате десерт на трпеза. За со кафе, со дружење, мерак колач. Мојата торта со джем веќе е печена. Ми треба 30 минути за да ја испечам на 180 степени. Ова е некоја врста како меден колач, но ова во мрсна варијанта. Сега уште да го прелеам со чоколада да се излади и ни останува да го дегустираме. Сега ставам кршено чоколадо 100 грама и додавам 50 мл свежо млеко. Ова ќе го растопам и потоа ќе ја прелеам тортата и ќе наросам од одгора по желба. Сецкани ораси, може кокос или само чоколадо може да остане. Сега ја прелевам торта со чоколадо, рамномерно. И потоа на ред е служење. Сега го вадиме обрачот. И ја пренесувам торта на тацна за служење. Ја завршив, ја издекорирав со јатки од ореви. Сега малку да се излади, да се стегне чоколадо, да ја сечеме, да ја дегустираме и се разбира време за кафе пауза. А до тогаш ќе одмараме малку.